Уствари, све се случува откако Марин починува. Кој ја бутка идејата? Марин. Цело време. Цело време, да. Значи, негово дете си е ова. Да, да, он си има неколку така свои деца кои што си ги растеше и си ги развиваше низ неговата кариера, баш као театарот кој што му беше матичен драмски театар. Така да ова му беше еден од проектите кои што так ни викаше уствари. Деца, вика, немам да ви оставам куќи, станови, вика, ама глумците пеат ќе ви ги оставам. Пред Нова година, после комеморацијата, многу луѓе ни пристапија со ваков муабет околу враќањето на глумците пеат, пошто се уште, неверојатно е дека после 17 години уште има љубов, желба, енергија за свет, за Има за култура во Македонија. Така е, не, ова има и посебна, ова има една посебна енергија. Да, тоа е вистина. Треба да се осети за да се види. Практично ја и Маја, сестра ми, пред Нова година, значи, крајно ентузијастички, како што тоа го направил и Марин првата година, без никаква финансиска поддршка, мислам, Не, ама имаше еден друг од момент. Нигде Не знам дали никаде. текна, имаше друг момент на комеморацијата, кој БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.